На денот посветен на лицата со попреченост во развојот, Делчево започнува со хуманитарна акција за набавка на возило за потребите на лицата со посебни потреби од Дневниот центар. За таа цел Советот на општината формираше координативно тело составено од советници од партиите, но и од невладиниот сектор, а советниците најавија дека ќе донираат по еден месечен паушал. Во досегашното работење на Дневниот центар немаме барано средства од ниту една фирма, а знаеме дека во општина Делчево има 58 заштитни друштва и трговци поединци кои веќе користат бенефити што ги нуди владата при вработување на таквите лица. Возилото ќе биде половно со специјални држачи и седум седишта и наменето за превоз на овие лица, а неговата вредност е околу 7000 евра. Со оваа иницијатива сакаме да влијаеме на јавната свест кај фирмите и воопшто кај граѓаните на општина Делчево кон оваа целна група. Први својата донација ја најавија учениците од Делчевската гимназија, кои средствата собрани од вечерашната премиерна изведба на наградената драма „Преку ѕидот“ и од хуманитарниот концерт ќе ги донираат на Дневниот центар. Да им покажеме важност и колку се значат тие лица, да им покажеме дека тие сѐ уште ги имаат правата како и останатите луѓе. За да им го олесниме тоа дека и тие се дел од нас, дека ние сме сите заедно со нив. Инаку во Делчевскиот дневен центар интензивно се работи на негова реконструкција. Тоа значи дека ќе се создаде една енергетски ефикасна зграда која што ќе овозможи попријатни услови на самите корисници, ќе се менува кровната конструкција, прозори и некои други мали инвестиции кои што ќе го направат многу помобилен дневниот центар и попристапен за оваа категорија на граѓани, поточно за нашите корисници. Делчевскиот дневен центар 12 години работи на својата мисија, инклузија во општеството на оваа маргинализирана група, а како меѓуопштински, него го посетуваат 18 лица со попреченост од Делчево и Каменица.